Откако на денешната седница на Советот на Обштина Штип беше поднесена предлог програма за енергетска ефикасност за 2021 година, падна во вода ветувањето од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за енергетска ефикасна општина, обвинеа на пресконференција од страна на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на Штип. Помпезните ветувања на СДСМ за создавање на енергетски ефикасна општина паднаа во вода откако на денешната седница на Советот беше поднесена предлог програма за енергетска ефикасност за 2021 година, последна до истекување на мандатот на престојните локални избори. Од програмата може да се види дека долго најавуваната гасификација била планирана и реализирана, но само на ниво на планска документација. Во програмата за ефикасност за оваа година, каде треба да биде застапен делот за реализација на ветеното, гасификација воопшто нема. Од приложеното, исто може да се заклучи дека воопшто не се размислува ниту за реализација на енергетски ефикасни фасади за стамбените згради на најголемите населби во Штип, кои беа ветени во кампањата 2017 година. За подсетување, тогашните ветувања беа подкрепени со присуство на представници од централната власт, како би биле поуверливи. Ветувањата требаше да обезбедат идеална, модерна и енергетски ефикасна општина по примерот на западните земји, која ќе генерира заштеди на електрична енергија, ќе го зголеми квалитетот на животот на граѓаните и низа подобности на бизнис секторот. Оно што оваа власт го нуди како замена за ветеното се интервенции во неколку училишни згради и енергетско осветлување, кое впрочем беше дел од активностите уште од претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ. И покрај предупредувањата, потребни беа цели 4 години вистината да излезе на виделина. Токму навреме за граѓаните да ја казнат оваа ненародна власт за изневерената доверба на предстојните локални избори. Демант на обвиненијата во писмена изјава дадоа и од СДСМ. Неупатеноста и безидејноста на ВМРО-ДПМНЕ го достигна дното. Ако само помислите дека го допреле дното, тие одат уште подлабоко. Она што беше ветено од страна на општината за обезбедување на документација за гасификација е целосно реализирано, односно обезбедена е целата планска документација, врз чија основа треба да започне се реализира овој значаен проект. За нивна информација, само оваа година извршена е целосна промена на кровот на училиштето Тошо Арсов и во наредниот месец ќе се започне со промена на кровот на училиштето Гоце Делчев. Исто така, на овие училишни објекти се поставени енергетски ефикасни фасади, а истата ќе биде поставена и на училиштето Гоце Делчев. За нив беше научна фантастика вложувањето во образовните објекти, поставувањето на лето светлување, обезбедување на планска документација за гасификација и слични вакви проекти кои се во интерес на граѓаните. Затоа им порачуваме во наредниот период да се соочат со вистината, колку и да боли, дека СДСМ она што го ветува и го реализира. Ќе продолжиме понатаму да ја реализираме нашата програма ветена пред граѓаните, да реализираме проекти и Штип да биде развиен и модерен град.